30-годишен внук со боксирач до смрт ја претепал својата 78-годишна баба со иницијали К.М. во нејзиниот дом на улицата Борка Медаро во прилепската населба Рит. На убиството и претходела расправија во семејната куќа, за која се претпоставува дека била за финансиски средства, бидејќи според информациите, внукот кој живеел заедно со својата баба, бил наркозависник и истата често ја малтретирал и физички ја напаѓал. Синоќ околу 23 часот се случил немилиот настан, кога 30-годишниот М.М. се качил на вториот спрат од куќата, влегол во собата каде спиела неговата баба и со хируршки ракавици на рацете, со перница се обидел да ја задуши, ставајќи ја перницата преку глава. Во тој момент, сега веќе починатата се разбудила и почнала да дава отпор. Во еден момент, успевајќи да се оттргне од својот внук, тогаш тој извадил метален боксирач со кој на бабата и нанесе повреди во пределот на главата. По неколку удари, таа веќе не покажувала знаци на живот, пошто пријавениот го покрил телото, а по околу еден час самиот се јавил во полициската станица во Прилеп, пријавувајќи го настанот. Смртта е констатирана од страна на екипа од итната медицинска помош, а увид на местото на настанот извршиле јавен обвинител и екипа од полициската станица во Прилеп, пошто е наредена обдукција врз телото. Пријавениот заедно со кривичната пријава е предаден на судија за претходна постапка.